Црква Свети Никола, Тотови, Нју Џерзи. Лево, газдата на црквата, Иво, а на последната човекот кој собираше карти по 20 долари. Павле М. Даскало, Мицкоски, парите за кој се овде, за газдите, за народот, за црквата или за кој? Зошто ова не е во ред да се земаат карти за нашите Македонци? Ја мислам ова е резел Мицкоски, ма кој да решил дека мора карти во црква, а ако не си запознат, да те запознам како е. Нема да ти кажам. Македонците во Нју Џерси плаќале по 20 долари карта за да влезат у црква да го слушаат Мицко. Чисто. Абе, они мене треба да ми дадат 20 долари да го слушам Мицко, не ја да им дам да го слушам Мицко. Леле, ама тоа е... Платиле 20 евра за да слушаат Мицкоски, вика да прават македончиња. И не било битно дали македончињата биле у Македонија или у странство. Да. Битно да имало македончиња. Малце и битно е кај се. Твојот претседател на влада да го слушаш, да му даеш 20 долари да ти збори. Плата зима бе, човече, плата зима. Него му е работа, работа му е да ми збори. А мое е да не ќам да го слушам. Освен ако не кажува нешто многу паметно. Дали сте вие нормални, по 20 долари наплаќале за да го слушаат Мицко? Леле. Како ги